Проширувањето на Европската Унија, пат со постојани пречки, е темата на меѓународната конференција посветена на европските интеграции, што се одржува во Скопје. На конференцијата учествуваат претставници од социјалдемократски партии, политички институции и фондации од земјите од регионот и повеќе земји членки на Европската Унија. На отворањето на меѓународната конференција посветена на европските интеграции, лидерот на СДСМ Бранко Црвенковски истакна дека финансиската криза во никој случај не смее да го загрози проширувањето на Европската Унија. Она што не смее да се дозволи, и тоа е мојата порака на оваа конференција, е жртва на справувањето со економско-финансиската криза во Унијата да биде процесот на проширување. Не смее да дојде до негово запирање, не смее да дојде до негово пролонгирање. Ниту проширувањето ја предизвика, нити запирањето на проширувањето може да ја реши финансиската криза во Европската Унија. Црвенковски нагласи исто така дека застојот на евроинтеграциите на Македонија, освен од спорот за името, е предизвикан и од лошите политики на владата. Факт е дека нашиот билатерален спор со Република Грција околу името на нашата земја во подолг временски период претставува најголема пречка во нашите евроатлантски интеграции. Убеден сум дека со искрена политичка волја од двете страни, која за жал во изминатиот период недостасуваше, можно е решение на овој проблем, изјави Црвенковски.